Добре дојдовте на Уналум Таро страницата и добре дојдовте сите вие кои што ќе ја посетите оваа енергија или пак кои што ќе ве пронајде оваа денешна порака, овозможена од тарот картите, кои што се надевам дека ќе резонира со секој од вас. Денешната порака ќе се базира на вашата енергија која што ќе треба некому да му просветли пат и да му даде една огромна смерница. Ајде да видиме што сакаат денешните тарот карти да ви порачаат во оваа порака и да видиме каде и како ќе се базира, на што ќе се базира оваа денешна порака за некој од вас. Момент каде што се надевам дека сите ќе се пронајдете, ќе дојдете во една енергична можност да се просветлите и осветлите, да дознаете настан или пак да земете смер за настан кој што се случува моментално во вашата енергија. Ајде да видиме што сакаат тарот картите да ни порачаат денеска во ова денешно исчитување. Ова е канализирана порака, која што е на дневна база и се надевам дека секој што ќе ја пронајде оваа порака или пак оваа порака ќе го пронајде него, ќе се подудри со вашата енергија. Енергија, да. Вие сте во едно огромно откровение или пак во една огромна енергија каде што се чувствувате дека сте и осветлени. За некој од вас, денешнава порака ќе му донесе волшебно осветлување, просветлување во енергија на откровение. Момент каде што живеете заљубено и љубите онолку доволно колку што и другите ви возвраќаат. Момент да вашите енергетски вредности се базираат во вас сами. Вие влегувате во внатрешната суштина на самите вас, каде што и се пронаоѓате таму. Пронаоѓате решение за вашата љубовна енергија и за вашето просветлување на љубовен пат во вас сами. Момент каде што вие сте креаторот на љубовната енергија, на вашето откровение или пак на вашата енергетска светлина. Момент каде што дознавате кој сте и вие ќе се отпуштите во една енергетска или пак ќе се препуштите во една енергетска вредност која што вели откровение. А тоа откровение е кога дознавате зашто сте тука на планетата Земја и зашто сте присутни сега во овој момент. Кога дознавате и го отварате вашето срце во ваш љубовен енергетски дел, кога сето тоа што било во рационалност го спуштате во една љубовна енергија, го отварате вашето ледено срце кое што било под лед, да не биде повредено и да не биде во енергија, да не бидете во можност да ви стигнат надворешни енергии кои што нема да ви возвратат љубов, но решението е во сами вас. Вие знаете што сакате, зошто сте тука, сака вашето срце и ќе дознаете зашто повторно ќе го живеете вашиот љубовен занес или пак зашто вашиот живот е создаден токму сега и во овој момент. Енергија да некој од вас денеска свати и разбере колку е љубен од персона која што е до него блиска. Момент да некој разбере и свати во момент каде што ќе се случи аха момент, едно откровение каде што вие влегувате во енергетска светлина, каде што ќе вибрирате во една повисока вибранта која што вели ќе се опуштите и ќе отпуштите сѐ што ве кочело во изминатиот период. Енергија каде што ќе дојдете во ваша асертивност, во ваше залагање, каде што вашата срчана чакра ќе биде во енергија да живеете во љубов и живеете за љубов. Момент каде што некому денеска ќе покажете и искажете емотивност, или пак некој некому денеска ќе му покаже емотивност онолку колку што и буквално заслужува и буквално го живее својот живот во светлина. Енергија каде што вашето откровение или пак вашето откривување ќе биде во енергија да бидете во ваша внатрешност, да знаете што посакувате и да знаете каде вашата енергетска суштина води во вашата љубовна енергија или пак во вашата срчана чакра. Некој денеска ќе биде во енергија да се открие, го открие своето срце или пак да го открие, да ја открие неговата емотивност, или пак на некој ваш близок кој што долго време се мачи да ја искаже својата асертивност и својата негувачна енергија, а таа е љубовна енергија кој што на крајот ќе доведе до да отпушти и да биде во отпуштна фаза, значи да биде во енергија да се опушти во една огромна светлина која што и ќе ја доживее како енергија љубов, љубовна енергија и суштински да знае да биде сакан и да се сака самиот себе. Енергија да неговото срце се поправи или пак неговата срчана чакра добие еден огромен принцип кој што ќе вели: сакам, знам да сакам и сакам да ме сакаат. Знам да возвраќам енергија сакање, но пред сѐ се сакам самиот себе. Енергија да некој денеска дознае и разбере колку вреди и колку е во енергија да биде љубен, да љуби и да се љуби самиот себе. Енергија да некој денеска биде во своја енергетска вредност и да верува во сам себе, да верува на својата љубов и да верува во она сето што го покажува и докажува кон надворешниот енергетски свет. Енергија каде што некој денеска ќе верува во сам себе, ќе верува на своето срце и ќе верува во својата светлина, каде што и доживува едно откровение, откривање кое што ќе биде во момент да верува во тоа што е и зошто е присутен во овој момент, зашто го живее овој живот сега и зашто е толку возљубен од универзумот. Многу добро читање. Клемувајте го ова читање и оваа порака. Се надевам дека секој ќе ја достигне максималната енергетска вредност која што дневната порака ви ја порачува, дека сте во своја енергија на откривање на срцева чакра и не сте повеќе во рационалност. Вие ќе бидете во енергија просветлување. Поздрав!